Мерцедес ја покажа внатрешноста на електричниот AMG GT четиривратно купе. Базиран на концептот GTXX, овој автомобил ќе има кабина проектирана како високоперформансен контролен центар со јасно ставен фокус на возачот. Главна улога има таканаречениот AMG Race Engineer, систем кој овозможува прецизно подесување на однесувањето на возилото со помош на три ротирачки контроли кои се наоѓаат на централната конзола. Со нив се регулираат одзивот на педалите, агилноста и влечната сила, што му овозможува на возачот прилагодување на динамиката на автомобилот на својот стил на возење и условите на патот. Кокпитот е целосно дигитален, со централен екран свртен кон возачот. Спортските седишта пружаат силна бочна поддршка, а атмосферата ја дополнуваат амбиенталното осветлување, панорамскиот покрив со променлива прозирност и новиот инфозабавен систем. Овој модел ќе биде поставен на нова 800-волтна платформа со батериски пакет интегриран во структурата заради зголемување на торзионата крутост и заштита при судари. За поголема безбедност поседува активни системи за контрола на навалувањето во свиоци и управувањето на сите четири тркала. Каросеријата долга 5,2 метри е направена од алуминиум, челик и јаглеродни влакна, а надворешниот аудио систем имитира звуци на забрзување како кај бензинските возила. Концептот има погонски склоп со три електромотори и 1360 коњски сили, а најавено е дека цел на Мерцедес ќе биде серискиот модел до 100 километри на час да стигнува за помалку од 2,5 секунди. Ќе се произведува во фабриката во Зинделфинген, а идната година ќе му се придружи и кросовер.